Триесетина семејства од Струмица цела недела се без електрична енергија откако избил пожар во нивната зграда. Станарите од кулата, како што ја нарекуваат струмичани зградата зад трговскиот центар Глобал, минатата недела преживеа шок откако среде ноќ ги разбуди оган и експлозија од приземјето, каде што е таблата со електричните броила. Жителите обвинуваат дека штетата е огромна и бараат ЕВН да превземе одговорност, сомневајќи се дека вината е кај нив, но и поради тоа што чекале половина час да пристигне дежурна екипа на ЕВН да го прекине доводот на електрична енергија, за да можат противпожарните екипи да го гаснат огнот, при што пожарот значително се проширил и предизвикал многу поголема штета. Приметивме дека има, од џамовите гледавме, имаше брза помош стигнато и полиција. Значи, пожарната дојде многу на време, само од ЕВН мислам дека касне околу 30 минути, а не можеа пожарникарите да реагираат, бидејќи имаше висок напон, додека не ја исклучија од позади, од трафостаницата директно зградата. Па мислиме дека ако ЕВН дојдеа на време, немаше да има толкова штета. Значи, пожарната беше на време толку. Ама ние да тужиме, ние да тужиме тешко да нема, јас не чувствувам потреба да тужиме, него ЕВН треба да се заземе работата, да ја заврши целата работа и да бидеме ние понавреме снабдени со струја, бидејќи е неопходно струјата. Станарите од зградата велат дека дел од семејствата, особено оние со мали деца, се принудени да се селат кај роднини, бидејќи невозможно е да функционираат без електрична енергија, а дефектот не се знае кога ќе се санира, затоа што зафатот е скап, а ЕВН одбивале да помогнат. Чад од сем најгоре, јас чад и дим, но околу експлозија имаше. Доле струјата почна да трепка, изгасни светни, а ние седеме оште, телевизија гледавме и ѕирнаме надвор, гледам дим околу зградата се, оти јас сум најгоре, доле не се гледа. И после пожарната викнам, по телефон звонев до пожарната, ми кажа, знаеме, они беа известиле пред тоа некој, и така, исклучи, вика, линијата, ние ќе дојдеме, и екипата е на терен. И така. Од ЕВН велат дека немале никаков контакт, ниту имале било какви интервенции во внатрешната инсталација на корисниците, вклучувајќи ја и таблата со мерните уреди. Веднаш по јавувањето за настанувањето на пожарот, информираат од ЕВН, по 20 минути стигнале екипите за да се прекине снабдувањето и уште утрото ги известиле станарите дека промената на таблата каде што се мерните уреди и санирањето на внатрешните инсталации според мрежните правила за снабдување со електрична енергија и Законот за енергетика треба сами да ги санираат. Кога ќе завршат, ЕВН ќе ги замени сите броила и ќе го санира доводниот кабел.